Претседателот Барак Обама од европската турнеја вети помош за Мисури, каде неделата од торнадо загинаа најмалку 116 лица. Првиот човек на САД пречекан со највисоки почести во Бакингамската палата. Наредна станица на турнејата, самитот на групата осум во Франција. Израелскиот премиер Бенџамин Нетањаху ги подвлече врските со САД во обраќање во американскиот конгрес. Проповедникот што предвиде дека крајот на светот ќе биде на 21 мај, вели дека згрешил, но само во пресметката. Според Харолд Кампинг, новиот датум е 21 октомври. Далас подобар во гости против Оклахома. Сега му треба само уште една победа за влез во финалето на NBA. Холивуд прогнозира, Hangover ќе биде најгледаниот филм летово и ќе оствари 100 милиони долари уште првиот викенд во киносалите.